Општина Македонска Каменица продолжува со силна развојна динамика преку реализација на капитални и инфраструктурни проекти кои директно го подобруваат животот на граѓаните. Покрај изградбата на помошни објекти за месните заедници и ново детско игралиште во Горна Река, паралелно се реализираат уште неколку капитални зафати. Тоа се изградба на потпорен зид и реконструкција на дел од локалниот пат кон село Цера, онаму каде што ни се уруши дел од тој локален пат. Потоа работиме на поврзување на село Косевица и село Моштица, таму веќе е пред асфалтирање, изградба на посебен крак до Горанско мало, како и поврзување на селото Цера со село Саса, кое што во наредниот период ќе биде интензивирано и таму негде околу 2 километри е изградба на тој локален пат. Градоначалничката Соња Стаменкова истакна дека фокусот на локалната самоуправа останува на создавање модерна, функционална и уредена општина, со еднаков развој и во градот и во селата. Во Папурица, во село Костиндол, потоа крак во Ковачевско мало во Македонска Каменица, наредниот период ќе започне изградба на патишта до Паровско мало во Косевица и Гребенско мало во село Цера. Патот до Ефендиско мало во село Луковица е започнат, но заради одредени проблеми кои што наидовме, моментално е во краток застој, но ќе продолжи кога ќе се бидат решени проблемите. Еден од најзначајните сегменти во идниот развој на општината е и потпишаниот договор со Хабитат Македонија за спроведување мерки за енергетска ефикасност во колективното домување. Општината склучи меморандум за соработка со Хабитат Македонија. Ова и за нас како општина и за мене лично претставува еден голем чекор, затоа што ја отвораме темата за енергетска ефикасност во колективното домување како наша јасна програмска определба. Во наредниот период очекуваме реализација на пилот проект кој што ќе значи подобри услови за живеење и намалени трошоци за живот на граѓаните.